A, znači, cenkanja, to si go naučil v Ameriku. Šestina za tebe, toliko može. Petina. Posleden zbor. Znači, taka to se pravi. Dobro. Petina može. Pixi će ti javi kaj da prezemeš robota. Okej. Okay. Nekaj su sreći. Poveli. Mate mi donese s onaj njegov golem autobus. Djobređi si kamion mi, ne autobus. Bože, Icku, pa ti si zaboravio. Ne li sam ti rekao da ne dovaljaš večerno vreme? Jedan mal prezent od tvoje tamnimi. Blagodara, ne trebaš. Dobro, tati, kaj si ti dosega? Zašto toliko dolgo nesi mi se javio? Misliš, novija nekoliko godinčina? Čokica mi reče, nekad te vidjel nekogaš. Po nekogaš. Redko. Ovaj će poradi Viktor. Vistina, tati, a kako je Viktor? Koji zna je mi? Nemo mu je najarno. Kutriot biše toliko propadnat. Koga? Koja giravne našite poslednji predstavi. Se ušte mi vaka izgleda. Se ušte mi mi. Viktor ne smenu. Ajde mi mi. Vreme da te nosam doma. A ti? Ajde, uzbili se! Pa, mami, ja sam doma, dušo draga! Nesi, Mimi, tvoj dom je pokraj Sinti. Ti misliš na naši Đokica? Mislim na tvoje Đokica i na Viktorovjat. Tati, pa to se gluposti! I ti si nasednal na tije doldio zboruvanja. Molam togaš pražnjego i Viktora. Viktor to vam niko kaže. A, Viktor je jedan bezobraznič, što za godini ne došao da me vidi. Lažeš, lažeš, Mimi, lažeš. Po nekoga se gleda me, na sun. I ja često go sanuvam, mlad, stasit. Što je ova?
Подготвувам представа, Мими. Представа? Најдобриот циркуски настап на мојот живот. Сакаш ли да го изведеме заедно? Јас и ти. Како некогаш, Мими. Пари експонатов. Уплаши ме, бре, чичко Атанасије.
А што можам другаке? Фацата ми е таква, стар полицаец, оддалеку се познава. Слушайте, има попуст за правоборец. Ти правоборец? Ами како? Јас исто како Бошко Буха. Нема партизан. Нема да ми веруваш? Ама јас во војната имав исто таков. Сакаш винјачич? Не пијам на должност. А мене ме жет баш на дужност фаќа. Neće ni ova rapotarija večno da traje. Kaži mi ti sega, što će pravim utre? Imaš kandidati, maži se, Ruške. Među nama rečeno, Atanasije. Pardon, druže Atanasije. E, da. E. Od Amerika čeka golemi pari za svadba. Od kade? Od Amerika. Sega treba da mu isplatat se. Руште, и ти се уште и веруваш на тие капиталисти, а бре социализмот ни го сруши, а мамата ни еба. Е, Руште, мама! Дај да јеби мама... го тоа, зајеби го тоа, да цугне ме по една, ја и ти, а? Може, од ситирација. Ајде. Добар ден. Би се молам, откупувате ли вие стари работи? Професоре! Како сте? Пардон? А ние се познаваме? Како не? Вие ми предававте, професоре. Јас сам Рушка. Рушка? А Рушка! Па ти си, сине, она што најрано ни се омажи со воено лице, така ли? Тако е, подофицир, професоре. Ме зема, ме однесе со njega и ме остави. Барем да беше некој чин. Ќубре едно. После ми беше срам да се вратим дома. Се запослив, 20 година имам шетано по градовите. У најболи отпад имам работено воени. Не знам кај све не сум прекомандован. И на крај кај појди, опет дома дојди. И дома се усречи, и дома, Лушке. Професоре, да вас упознам. Ово е друг Атанасије. Наш најмлади првоборец, а и одличен муштерија. Драго ми е. Со што можам да ви услужам, професоре? А јас имам нешто за продавање. Лично наоружање? Не, лични признанија. А вие, господине, не сте заинтересиран? Не, благодарам. Имам свој. Професоре, ќе смогнемо, нешто ќе направимо. Чичко Атанас! Што е? Најдов нешто за тебе. Прекрасно. Вакви немам во својата колекција. Од каде се ове убавени, девушко? Вчера ги најдов во депонијата. Прекрасно. Земи ги. Благодарам. Благодарам. Е, како што ти ветив, работата е завршена. Ова е решението за твојот стан. Нашиот референт, неговиот ќе го испразни за неколку дена, тој се сели во нов, приватен. А ова е еднособен, но за тебе ќе биде сосема добар. За прво време. А потоа ќе видиме и за друго решение. Е, ова ли? Е, директоре, многу сум ви благодарен. Не знам како да ви се одам. Остави го ти сега тоа. Ете, јас толку имам да ти кажам. Благодарам многу и... Догледате, директоре. А, да! Да? Да, слушай. Абе,
Го читав написот за твоето диво вселување. Остана со децата, но... Гледај да го иселиш што е можно поврво. А тоа ќе биде веднаш... Тоа не е добро за колективот, човек. Веднаш ќе биде сторено. Благодарам уште еднаш многу. До гледање. Ајде, се среќи. Тоа е таа зграда. А колек? Кој спрат беше? На четврти. Приземје, па први, па четврти. Па. Ама ќе се зградо Атанас. Еј, на вистина, каде те? Е, каде? Се скита, каде? Немој така, бре, Невенче. Отиде куме ке некој свој пријател. Тоја тој нема гајде, важно е знај адреса. Абе, дека ќе дојде, ќе дојде тоа, сигурна, мотко, ние ќе се искиловиме од целење. Немој така, бре, ајде, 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 поврху влегувајте ова тежно. Ајде, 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 ајде. Ајде, малце! Ајде! Ајде! Е, бе го? Ово е? Ајде! Дима! Дојди! Што е? Дојди! Што бараш ти тука? Како па, се села. А се селиш? Каде? Како каде? Па, во овој стан. Мене ми рекоа дека ти си купил друг стан. Референтот рекоа, веќе го испразни твојот стан. Ти си пија, бе, што ти? Ајде, имам решение како... Ајде, па, ова е тој стан. Ама јас во него живеам веќе 15 години. И немам никаков друг стан. Стари, некој тебе гадно те измавта. Држи. Гавриле! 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 Чекай ме! Чекай ме, Гавриле! Oh,
Tati, mi odime na papa. Nemojte dolgo da se zadržavate. Slušaj, Herku, večer počuvame sa generalni probi. Nemojte posle da je varo. Ved da se vraćame. Tati, ja sam spremna. Tati, se javi Viktor? Nemi mi. Se ušte ne se javio. Ah, da, to liči na nego. Čuricko. O, Atanasije, to si ti, Gulavče. Slušaj, bratko, dojde da ti objasnam neko... Nema što ti mene da mi objasnu. A, ma, Icko, mnogo raboti ne znaš. Se ja znam, moja Atanasije. Od Kaleb, Icko. Od kogo? Od nego. To i mi kaže se. Znači, Viktor se ušte je živ. Ušte kako? I što ti znaka Žicku? Se. Što se? Naprimjer, deka vije bevte nerazdjelni prijatelji. Tak. Drugari od vojnata. Toj čestit političar, a ti as od policajca. Tak. Ovajca tamo glavite polni zanes. I što drugo ti znaka žel? Što te pa matka? To, Atanasije, neka ti si počeo da gi podkažuvaš svojite součenici, sobstvenite drugari. I ne ti bilo dovoljno to, tuko si počeo da gi zatvaraš, da gi prevaspituvaš. Znači, tebe, Viktor, ti beše svetec. A znaješ li koji tebe te podkaže, Icko? A? Viktor, znam, moj otroden brat, to i sam ja to mi go priznam. Ja se to tomu go prostiv. Takvi bi ja vreminjata. Togaš možeš ja te predate samo drugar ili roden brat. Icko, ništo ne razbijaš, bratko, ništo. A znaš li, zašto Viktor to go storim? Zaradi vas. Zaradi vas, Gulavče. Zašto mnogo dobro znaju što go čeka, ako ne priznaje. Pa makar izmislil, deka i Icko je informirovec. Mene, na vistina, ne me odnesela na vašiot goli otok. Ja se ostanav tuka, po lokalniot zatvor. Mene me mačevte na drug način. Mene mi raskažuvavte prikaz. Naprimjer, prikaznata neka žena mi se odkažala od mene. Potoa prikaznata neka brat mi me izdal. Ama to beše vistina, Icko. Da, vistina, ja izmislim te vije, Atanasije. O, Icko. Ostavi me sega. Sega treba da čuješ se. Dobro. A potoa neka ste naterale žena mi da legne s os. Icko. Ne. Ne, so sekoj od vas. I otkako ste se zasitili od nezinoto meso, ste me prepuštili na brat mi. I dodeka mene se ušte me drževte zatvor, ste go naterali Viktora, moj otroden brat, da i stane ljubovnik. Potoa, me otpuštivte mene od zatvor, zaradi nedokažena vina. Noć. Ta noć, Atanasije, ja se ne otidov doma kaj ženami. Zašto dom poveće ne mi ostavivte? Otidov kaj Viktor. Toga što mi ga kažu siti ovi raboti.
а него подоцна го нашле обесело станот. Одвреме на време одев да ја видам Мими и детето, ама ни не, ни детето веќе не ги осеќам за свој. Вие тука ме изгонивте, Атанасије. Сите сме тука изгонети, Ицко, сите виде јас и моето семејство, сите. Да, ама ти барем имаш семејство, а јас го имам само место. Не беше ли она, жена ти? Не, голубче. Мојата жена е една вита, една млада, една нежна, росокоса убавица. Жена ми е една насмејана, бистрога, жонглерка. Оно што сега ти го види кај Мими, е незината далечна сенка. Ова не е она моја Мими. Ова кутрата ја има вашата сенка врз себе. И, каде сега ќе не селиш? Ајде, ма ќути веќе еднаш. Што да ќутам, бре? Гледај, бре, на секаде нови станови, а ти не си кадарен да си ја скрасиш фамилијата под еден покрив. Не викај, ма. Не направи бездомници, бре! Престани веќе еднаш. Цел век останавме луѓе без адреса, како татко ти. Ти, татко ми, да го оставиш на мира, разбрат? Татко ти не знае што е мир, ни дом, болшевик! На четири тркала. Добив син! Имам мажбо! Добив син! Ей! Ние треба еднаш да го кажеме својот глас. Така, мораме да си ги бараме своите права. Крајно време е. Блокирај лево. Хајде. Името на законот ве моли ме мирно да се разидете! Помните му тешко да се ори на пријавови! Гледај да ги задржиш. Јас одам до министерството да се информирам. Добро, добро. Ало! Ало! Како така бе? Таков е тој штрајк? Пријатели, ни го одземаат дори правото на мирен протест. Како сакаш погледни, нас не сметаат за отпад на обштеството. Па ако е така, тогаш да одиме таму каде што ни го одредиле местото. Во депонијата! Колеги! Слушај, маму! Помене!